Детското одделение при Општа болница Кочани ја ефектуираше донацијата од Германската амбасада во Република Македонија, а која се однесува на поставување соларни колектори и разновидна опрема за ово одделение. Тоа беше повод денеска амбасадорката Кристине Аутхаузер да го посети детското одделение и проектите кои се од особено значење за најмладите кои се лекуваат во детското одделение на Општа болница Кочани. Задоволна од резултатите по добивањето на проектите, амбасадорката изјави: Wie gesagt, ich bin das erste Mal in Сега дојдов во посета на болницата во Кочани, за која што досега имам многу слушано и тоа сѐ што слушнав досега беше многу позитивно. Јас како мајка на една ќерка можам само да претпоставам дека секогаш е важно за секоја мајка и за секој татко, за сите родители да знаат дека во една болница постои едно убаво детско одделение. Доволно е лошо кога едно дете, за родителите кога едно дете е болно, а уште полошо е кога нема да може добро да се згрижи во едно детско одделение на една болница. Јас сум многу среќна што ние со наши средства успеавме да помогнеме за една ваква установа, имено за детскиот оддел, оваа година со инсталација на соларни панели за добивање на топла вода за неколку одделенија во болницата. Секогаш е возможна соработка, ние со задоволство ги разгледуваме добрите проекти и во рамките на нашите можности истите ги поддржуваме. Erfolg und gutes Gelingen für diese sehr, sehr wichtige Aufgabe. Директорот Дејан Апостолов изрази задоволство бидејќи Кочанската болница со помош на германската амбасада доби подобри и посовремени услови за работа во детското одделение. Во мое лично име и во име на вработените на Општа болница Кочани да се заблагодарам на германскиот народ кој што донираше во Општа болница Кочани две години по ред, значи два проекта, многу значени за нас, значи секој проект е особено важен, поготово кога се работи за педијатрија и за интерното одделение, две одделенија кои што имаат посебна важност за нашата болница. Се надевам дека и во иднина нашата соработка ќе продолжи. Минатата година имавме реконструкција на педијатрија со климатизација на одделението, замена на душеците, постелнините, комплетно и евентуално мали поправки по одделението кои што беа направени. Оваа година се соларните панели, вкупно четири на број, кои што обезбедуваат околу 800 литри топла вода од сонце за педијатрија и за интерното одделение. Веќе се во функција и веќе се користат, така да болницата ќе има два ефекта: и заштеда на електрична енергија и користење на обновливи извори на енергија. На денешната средба директорот Апостоловски и амбасадорката Алтхаузер, меѓу другото, ги разгледаа можностите каде може германската амбасада повторно да финансира и во другите одделенија во Општа болница, со што соработката ќе продолжи и во иднина.